не парам внуци тука да живеат. Ова е курбан за куќа, да парам внуци да живеат во куќата. Чекай, нека му само да живе. Чекай. Ти ще имате, ама. Ай, роби се. Около глава да се. Около, ай, около. Стави глаш. Навака, од ова сам, овде, на чужа стави. На чужа ќе. Добро, добро. По навака малце, помери. Добро, ајде. Оде около. По сите. Чекай, чекай. Чекай, Роберт. Оде, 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 оде. Навака, чекай, чекай. Оде около, оде. Ајде, ајде, ајде. Застани малку се. Оди, оди. Ајде, оди, оди. Ајде. Ајде, ајде. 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 Кажи, паричката? Паричка се става в уста. А вино бе нещо, вино? Нещо ракия? А? Ракия? Ай, со среќа да ви се. Куќа да се видиш. Е, са. Добро. Слушай, нека... Ай, так. Погледни, пусть, ай, браво. Он иде само на темели, вака встава. Ай, Димче, и ти малка, дойте. Ай, Димче. Браво, Димче, браво, Димче, браво. Абе, Владимир, трябваше да ни кажеш да се дотерам го, не е бакни порци. Ще влезе това злако.
направим баш да ви е убаво, македонско. Тука ќе стоја бокото. Ајде, Луци! Пауза го. Врати се назад. Ајде! Ja bok to. Tu to. Evo. Eto pa. To kuda ste? Kod dosta. Ајде друг коле за гонет. Не се скинува. Аве. Да. Аве дајте друг коле за. Наака чекио, наака. Треба и друга крајна система. Што друго? А грев. Ето го добро. Ова. Дај веќе ќе се го дуриме. Ова крајна. Се подебел ли ја треба? Како ќе ќе? Значи се, чеки куќи. Добро. Чермините ја опциона. Треба добро да ја тргнеш. Ај, брзо. Е, да. Треба секој сам да си го донесе? Че ги спомнат ли сите? Или сите одеднаш па да ги спомнат? Цела фамилијата и гото. Па не знам како феаде тоа. Ова тоа кој како носи, тоа че вика, откога што е... Да, ова после, ова. Добро. Кажи. А овие? Кажи се на ова. Сад ќе бъдам. Сад ќе бъдам горе малце да потвим. Айде, Кики, дай. Е, фаниш. Не, снима. Е, бъдам. Е, сонце огра денес, кога гледаш? Това не е бъдам.
ти, качи се горе. Натруй овој. И овој тај од тука. Качи се горе. Тај го, стај го, стај гајди. Тај од тоа. Ја бе тука. Значи го стајш. Ти ги гавеш да се гора? Кој ќе ми каве? Ајде, качи се, ајде, крми го, ајде. Ово ќе ви... Треба први шај, ќе реко нам го. Да примем бакши. Абе, ставено е, Чиро, не знам. Ајде, ајде, намек, намек. Свисти го тамо и готово. Ето. Не, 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 а, извини ти тоа што вика. Шо ти вика? Ти таму. Ти ми рајто? Е, полека ти назад. Не забориш кај си. Как мы можем? Сейчас. Давай. Вика, вика, айде. Запаем вот. Спереш вот. Дай го вино допрво. А, вино. Дайте го виното. Дайте ракията. Бог встреча за домачине. Уйде се прави. Не бом кога горе. Горе. А, го качем бом кога горе. Ајде, изгреме. Викај. Сега дајат бакшишите, да после да редиме. Ти да веднеш да ти гледаме. Па, од газата кој си? А, газата, ја од газата. Тут Владимир. Пока. Префрли го. Не, нема штипки се да се закачи. Ајде, ајде. И донеси ми штипки. Ајде, кошку. Ова е од нас. Добро, добро. Влада е од. Чувикам. Е, пак. Добро е, попри. Тоа се е мора да видам. Ајде, ајде. Ајде, ајде. Вика, бе, Чиро, вика, ајде. Запува. Ајде, вика се сте. Му е срам. Златко, викни. Викни, златко. Ајде, вика. Ајде, ме нема ново, се остави ме пака. Сега, сега. Дај се качам ја да грна, ви што ви кај. Тоа голем бакшиш! Газдата Владимир за куќата за кровот да му даде Господ здравје, кај што ора да му се роди, кај што крми да му се плоди, да му е жива фамилија, да му се живи децата, да има поголема плата, да му даде Господ среќа и убајна, даде голем бакшиш, бери катвер се, бим бери катвер се! Газдата, благоја, даде голем бакшиш, ја сајди са ја пијата, ги сајди са мајсторите, да му даде Господ среќа и убајна во живота и голема пензија. Ева буш. Сега друг, за кого да ви кажа? Друг кој има? Мали вика ти мали. А? Па еве, Димитар и Борис, спомнете ги. Ај, Димитар, Борис. Еве, се спомна фамилија за нам. Чекайте. Ма специално сега Димитар. Добро, зајмат.
Hajde, vikaj. Aha! Gazdata Vladimir! I sajdi sa majstorite! Ja sajdi sa čaštijata! Ja sajdi sa kućata! Gospod zdravlje i sreće u banja da mu dade! Dimitar i Boris. Zasana natak. Gazdite Dimitar i Boris! Ja sam ti sa čatija daje, i sam ti sa majstorite! Gospod zdravlje, sreće u banja da im dade i po jedna gorama ubava nevesta! Ubava mačka! Tako, zdravlje! Gostojna! Da, stojim. Ajde. Osta, ne pađa. Ne pađa. Ne pađa, ne. Donese kole bokšiš babatana Vladimir. Stojnja. Da i dade gospod sreća i ubanja. Što podug živo. Drevo. I po golema penzija. 100%. Čemo tako kaj spasiti. Šuratana Vladimir, dove gole bokšiš! Duško, Duško. Duško i Nadica. Duško i Nadica. Duško i Nadica. Duško i Nadica, da im dave gospod sreća i u banja. I po golema kuća se napad. Po golema kuća se napad, to dobro, ušte po golema. E, Boga mi treba da novo zelam da idete da mi je pravite. Vladimir, da im dade gospod sreća, da im dade gospod radost od života. I po golema plata i sve i teče je radost i da se. Plata, dživa. Pa to je vaš dobro more. Samo da plata se radosti. Pa plata, dame plata vi kad škrte vrata. Kućata! I donese golem, golem bakši što vaj storite. A namalite po golemi konički! Čekaj, Kiro, malo se ponavak, malo se ponavak, ponavak. Hajde, Zlatko. Ustav, Marifej! Gazdata Vladimir! Sonevestata! Jaj se disa čatijata, gisar disa majstorite! I donesa golem, golem bakšiš! Gospod zdravije sreće u bajna da im dade! Da naprav dušte, ušte po golema! Ne, gramofono. Banja. Da ste živi zdravi. Da dočekate svadba za deca, vnučija, para vnuci ovde di grad. Da se trkava. Ovde. Aj, so treća da je, za ubo da je, za mnogo godine. Što poviše dečinja, poviše vnučinja. Para vnucija se korisno su kućava. Mi je na dajno obo sube, Bog kiri sad bo se, Bog streće u banje većala. Do godina povesi da bive su svi te vnučinje dečinja. Aj, živele. To, Kiki. Majstorite se napijat. Majstor čija, saka ne rakića nikad. Napijte se malo sebe. Jedna god, jedna god. Ajde, ajde, neka uvodi. Šikata onka, donese gole, gole, bakšiš! Ole, ole. Ole, ole. Ja sajdi sa ptijata, ja sajdi sa majstorite, ja sajdi sa kućata. Gospod zdravlje i sreće u banja da i dade. Ajde, kaj je majstor, kaj je majstor od toga, ajde. Ajde, ajde. Sestra mu na vladim. Milan, trgaj se od tamo, Milan. Ti nisi točen. Levena, levena. Donese kolem bakšić, sestra mu na vlada, levena. Da i dade gospod sreća i u banje i u rabotata. Kaj što raboti, što po golema plata, po dobro živjenje. I sreća na djecata što ima u školu, poviše petki će početi da se ga od prvi natama se uče. Bog sreća, Bog znaje, Bog gospod gleda. Kako što je kuća, koliko što ima kuća, će nam je toliko petki nema dečinjata. Bog sreća.
Мире најблагословен Бог Христос. Let's go.
nogi, velim si njemu, jepim si to. Продолжение следует...
Чекай, нас немай, бре. А куди и вас? Те оди те клай на чаши и ракия. Абе, нема да ме страмиш, ти кога гледа на телевизија. Мама, Сава. Виштина, виштина ти ева. Така е, мали. Тому ще да треба. Ако. Хайде! Смия, смия. Врека перевне. Кескай не натера. Тамо гледай, бре. Гледай тамо. Не гледай. Илеп се вика. Шо правите со Илеп?
Ами попот ќе дојди ти, ќе го одврти твака овде и ќе го пејт. За жито да се роди. И? И така, и ќе го прекршит наполу и ќе го остајат и ќе си му платиш и ќе си замени. Е така. То му правиме. А уште имаш? Е, Светилјев му правиме, попот ќе дојди, ќе му ставиш трпеза. Старинска. И ќе го отврти туна и ќе му тури твинце на лепчето и ќе го пејт попот. И ќе го... ќе му платиш на попот и ќе си замени попот и ти ќе си го оставиш. Ќе си го јадиме седми. Ние си го јадиме. И цел... гости кои ќе дојдат, и ни ми, ќе им дајме. Е, сега ќе појдиме, ќе клајме во турба, ќе крениме на рамо Погачава и ќе појме в црква. Цвети ќе си земеме, свети, пари и ќе појдиме таму. И пченца. И пченцата ќе оставиме вака пред Богородица и ќе запалиме светја на пченцата. И ќе постоиме таму и седне ќе излеземе од црква надвор во трево. И секоја жена ќе скршит од Погачава нати за здравје, нати за здравје, нати за здравје. Ета. И така ќе раздаеме и ќе си дојме.
Влези си ги и стоя, работи си. Айде ще. Посипиме со пепел и се најадиме ум. Не треба, нормално се дрва не запали ме. Седи сега, седи, хамо. Нас не ви каже, седете сега ти излегла. Видно, работава друго е. Написи сега, ве карам, самото тему да не веста. Повелете на помощ Богородица да е. За Богородица на патерицата. Ќе продолжиме со Богородица. Ај, ше среќа да ви видим. Хвала. Новоселани на село, бита да ви се свеќа за сватби, да идиме за вечиња, за крштевки. Така, шерки за сите работе. Така е. Се соредо. Ај, зете написи. Хвала, ајде за мојот. За вечиња се чекате, за сватби, за менда. Ајде, за Бог. Лимбо, ти ја реко ќе ќе изгориме. Добро. Ајде, заедно, следите нека ти. Изгоре не са камерата лебот, а ни се не му. Ни се работи си се, покрива ме. Ето. И бути ми на кожа. И най-дно взел мазни кожа. А ти изгоре дърнете. Треба малко по-лека това. А как се качи камерманот те да пробва мазни? И те преса да ти изгоре нален най-дно, но ти изгоре ще, стварно. Леко кисело имаш? Удушто. Немаме уште се продадава, нема. Науги на откај? Ама силен е, силен. Е, сега, фати ја и клавај го. Навај си го, само навај. Полека само. Е, стој сега, стој. Добро, не стој, не стој, прај си работа. Его, сега работиш. Ја буричка вогнат. Сега вогнат, па. Е, как? Главнија, Николаа. Ај, се встретиме. Мора, ако дедим на телевизија, само со мене зимат работа. Видете, ке се салабе, се будала око загурена. Срешни, вршник, со шамија. Старски врен, ти стари люди барат. Старудија. Старудија, тоа се озагулените, готово. Сега надзри го, види буйно. Ете го, полека се целуј го. Сега таа е жешка. Полека, полека работи си. Да купев една вреќа леп, да ме снима со леп готово, не вака. Загулена работа ова е.
Тоа е интересна традиција стари, тоа што се леп. Сите ме се јели. Хубаво. Не е интересно. Сега имаш друга вино за погача? Некој проскурчиња. И да ми проскурчина тоа. Тоа беше предвидено за вака. Млеко, ако ви каже Мара, не, да не даваме овците, помагайте сите вие, не. Не бе, не мрак. Не бе ладно, само оди мразот, бежде зими со крпче ладно, мраз, само ладно, не мрак е, никак не е. Како рак е, ама не е, не мрак е. Треба да си јоѓа со Сталјана. Работиш. Држи се жена. Да се па трябна. Со пипјатките ме снига. Мазним како го изгоре од мене. Сега не готов за мило. Сега че трепна, ама речи готова е. Не, нека си ќутите, нека си работи. Скрти се на таму. Вие не, не, надете таму, оде гледајте, пијајте. А, црвено копушти се, јас ми мена сум. Ама тога е црвено кој се јави. Ова е пуштен зона. Друг ќе си кажува одно. Сега свати работа. Сега ти редиш на тоа. И едам. На гласом стану гласим. Не лази. Оста, оста. Нехаво, нехаво има. Куќе се да. Ти ли ќе се скопи куќе? А негде виде тој некој со камера и јадете го и стопове на телевидија веќе. Су плашни од камерата за залепиња. Уште една стена? Ја зове, ќе постуткаме. Знаеш ти, Вера? Хвала ја се тук. Боже, хвала ја се тук. Сигај, сигај. Ема нешто. Чепкај вогнан, си лига малце. Чеј се и поблизку дојди. Ајде, дупа ги. Полека. Ој, е просто ги не слика, не стопа. До здраве, нека е. Ууу, се изгорев ме. Вршникам Клайн. Чекај. Не стерај, повини се на си. Полека, постој, постој. Ајде, ајде, ајде. Нека не стерај нека. Добро, добро. Ја полишим во овно.
Јованке! Јованке! Ама отиде во другата соба да се пресвечува. Кај не светиле према таа. Добар ден. Добар ден. Едите на црква? Да, не молим от пијачи. Ке видиш појма немате. Лани ми заминавте и сега појма немале. И четири и пол је море. Нас не сними. Ја благо ја ви слика горе. Кој да спива тите? Оттаде е овој, не? Скупи е. Лани сранците не снимате, ја скупи е. Да, знам, да,
Slavica ne ide. Slavica ti ide. Preti ne zaboravi. Ajde, vodi zemlji. Ajde, dojde. Ajde, akcija, sega. Тишина, тишина. За турба не се оди църква? За турба. За турба не се оди. Правилно. Правилно. Забравяне никъде не забравя. Не се чути, че се не бича. Ако немаш. Ако не. Моли, че начин има ще си я почува да си. Я говорите ми да почне. Да си почнеме с ой люди, на кой да не знам. Ай, това не може. Направи. Например, да не сте наредила, я зеде ти си от бавирата там. Друга за други. Окей! Ти се не рекава што е убава. Рекава е. Ама не праша, праша ти некој да ли снимате или не? Ви дозволи некој? Е, ако да ќе. Е, како? Да не клепне ни. Како не, амуре? Чути живи, чути живи, живи. Живи, нема потреба. Еве овде и малило дојдено. За сите. Да си се прекрстиме. Ајде, Бог на помош. Живи, здрави, слични. Има некој здрави, здрави. Здрави, здрави. Стани на домајке да кликат овечако. Никато го се еднапте. Ей, Ja moram, što je to? Kako je to? Kako je to?
Pametno tako je treba. Kad ti Ne, če te pluči, ne kupa. Da si mu dala? Znam da bi mu dala. Daj im na sive, kaže. Na ženive. Ti je zdrav? Naslikač za zdravje. Sveto. Menko, lepče za zdravje. Sveto. Stoj no, celo. Zdravi. Pada da se zdravi, živi, mladi, sveli. Za zdravi se počitavati. A nove što ne slikam za zdravi, da mu daj. Da mu daj, da mi to ne je. Za zdravi od Bojan. Na, babje, sedmi mi od Bojan, babje, za zdravi. Na, babje, si na ova. Da bi zdravi živi, to mi na para dovedi. Sakaš lepče za zdravi? Evo ti lepče za zdravje. To je ono kaj da ti da pčenica.
Gledajte se. Vikar, da ti daj mi lipče. Ne, ja. Ajde, ustav pa to, ostaj. Malo ti se vraćat nazad, staj ti se motor. Kako preći čega će mi se cijela Makedonija će nigde se ne bojte vrate? Znati za zdravlje. Ajmo se malo porvaka, ti mene malo se. A malo da te ne gledam na televiziju? Obavezno će se da ti nekar na problemu. Ima se različno. Но ти Лоля не кажала леп не му дала. Па има леп. А она купченица не моя. Ми забрала. Как можеш ли на така да забрала? Море ти го се сакат на капитита. Кај имат вас природа, вас свобода. Če se izpletim, ne? Za pokorovica. I če se naredim si ti nekaj pozimiti, če si polegnim. Po 8 duši, po 9. I tako, ko će dojit vreme za prevanje, če sam beri. Suru pozimiti, ob klajvo ću ošot. Si pa premi neko, kažu vas tuku. Ja će si pletem, za gostite će pletem na ruzinite. Uđe dojde gostite, novi tri ruzinice se postulo. I hodas ti na duši gosti, po 30 duši gosti ja to je, novo gosti ja. Sega ne idu toliko gosti, i je veno osom. Deca, primjer. Site po legnati na ruzinata, na poslu na ruzinata i site na ruzinata po legnati. I to je se. Drugo što da prikažem, ne znam, teče me ržanica. I ta ržanica će stajem po golema i će polnime slamejačite. Pa za Bogorojica će napolnime i će kleme na krevetite. Pa jedna godina će stati od Bogorojica na Bogorojica. Će premenime slamejačite. Će si ležime tako kako... Ne na poslanu zgora, na neko potjeve, kako lence nešto. Će postali zgora, pa će se tlaši u pernicata, pa će se ležiš tako. Ja tako pravim, naprijed. Me zoraze ruzinite, pa i navrzuvam me.
ќе сфоржиме врвки од овде до наму. И ќе наврзуваме рукмедините, ќе редиш јажицата на пат. Ќе редиш, па ќе се исплет, ќе наврзиш рукмедината, па ќе собериш. Готово, сплетена. Ќе навиткаш вака рукмедината и ќе се собериш и се поселиш за гостите за Богородица. Е, тоа беше. Што да правим? Не знам. Да... Колевте? Колевне овци, јагниња, се. Манджи, компири, надроби, направи манджата во едно. Во грнци тоа ги вареме манджи. Во грниња ги вареме манджите. Вари во грнци, направи манджата со компири, гостите кои ќе дојдат, туре манджи по ваганките, земјени ваганки. Во земјени ваганки, туре. Така гости чекаме напред. Зелка, ако имаш и надробиш, ако не, ништо на масата не ќе клеш. Ако нема зелка, ништо не ќе клеш на масата. Така правиме напред. Сега што ти прикажам, јагнето е во тепци, ќе свариме глата и во тепци јадат, ќе клаваме пред домаќинот на масата, пред гостите. Така гледа и ти клава, напред. Зашто? И не знам, оти така гледа и ти клава. Гостите кои ќе дојдат глата на маса. Дајте на маса се кола. На една маса ќе седат, една страна мажите, една страна жените. Така седат. Така, кои ќе дојдат гостите, така одаде мажите, ќе седат, одаде жените. Така па. Могу што да ти прикажам. Мачки, кучки. Пус, пус. Пац, пус. Пус, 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 пус. Некаде, кај нас може да ќе фаќат. Некаде, никој никаде. Боже, и што? Не тука животариме. Пари за ова не даваме. Од Орманот ќе го пресечиме и ќе си метиме. Затоа најме в град. Ајде, Игор, оти бега ќе море. Ајде. И вака и радиме свињите што јадиме стари работе. Со зелје дробиме. Се и све што има. Ако те видат мори, да се на гледа са во кај. Супра! Супра! Бале, ќе те снимат, ќе те гледаме на телевизија. Ако го не снимат, ќе се јадиме со него, не сме избудно на Вака. За стари бе не сум остава никој не.
Ina, da se se dopi. Tako, da se dopi. Pojte buta i da lovete na kapitinu. Igor, da go nešto na ovo srce. Stani, babe. Udi, neka zapali. Stapni, bare, ti neko priče. Zemi onako, babe. Stapi, ko priče, kam tamo. Što? Ume to baje rođe na življenju. Svi te blok. I mi... Ne mogu, ne mogu. Udi, babe, sveća zapali. Ajde. Kama sveća, kaj si sveća? Jeve, se uvdeka. Jeni. Čepe, še gledo zimam za mami i za vatru. Za mami i za vatru. Dobro. Jo će na baba ti da. Drugo. Kasno je to kada ti sjeti. Gotovo si, ha? Jo. Druga pruča? Druga, istata je Vocci vi è morta che si sia stati sneccati. Trovati cosa mi liga i sutenti da mettere. Ti si je stvorila sviđa, onda kad ti ležao, ali ti se previš. Jevi, ne nalazi, tako što. Jevi, sad ako ti je znao, ali ti trebiš ti nekako. Sve dobro. Možemo vas pobiliti, E a ditta si farà? Thank you.
Bene, mi vicate? Aha, allora. Co to je? Ano, ty jsem to šáhla. Ano, jsi. Dáj, můžeme to Не знаю, що ти не йдеш за мною, ти за другою. Ти не та божерова на морі не знаю, що я муда. Я не знаю, що ні. Ні. Ві, мазі, ві, ві, ні, ті, ті, прай. Ува не біде. Що ні, ува не біде. Богорова ця. Богорова Nemá svítit mu zapalo na vůni. Na pořádku do duše. Mi to kaj už. Na duša ta. Стой, но. На, ты за душу майки. Thank you, Ila, vamos. Você não nasce no bem, você está. Ila. Vinícius, hoje nem se počistuvame. Куда ты идешь? Deixa na praça. Na Bogorojta te pokanuva tatko i majko da dojte na gosti. Donesi mi lubenca, traci. Sigi vediamo di là. Ok, va. Ima. Da. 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 Ni menko vicina ne dojde ovde na. Bu.
Vrri, vrri, vrri. Ele, ene nožinja tu onda na ovaj. Da mu stavimo na to. Koje? To će ukuniš? Koje bimbo? Gdje te će kunati? Nemoj što da kajem, što stavimo? Ajde, ajde. Uvazam na strani što rekao. Daj njemu za mene. Evo, dobro. Так, измеси себе, измеси. Ne, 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 ne se gledajte na oko, gledajte ovo jagnje. Слабо го дуеш излято. А за кожича да обратно го скина. Шо е, бе? Што да видиме? Не, бе. Не можеш да държиш тук. Ну же ты.
Hajde, da drugi odnoši. Ete tu da je to od uvijek. Ima, ima, ne pretoče. Čekaj godan gdje to opet upratio. Не дадеш каулери некаде. Не хлеби, чувака. Нека заби пони удо, јади на брака ме. То боли, јали ти? Дай нам да пирам. 25 и 85. Матви, Лютодорче? Не, Тодорче, инак се вида. Шурко. Лик нива Шурко. Я с неми към Шурко. Браво, браво. Ето, ова се вакале вече, за музеј ке да става да ме. Ако сакаш молце, четко. Не, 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 не. Ето, прода, ето така. Сима чаја да. Пресечен бил како врда. Ова е ко, тър стърна вече. Што е ко снимам? Катролика, Арда си гледам? Арда си! Шапа не си гледам на душе! То ти! А, не си, добре! Е, па не си! Чекай се! Ali, рано е! Абе, чути от една да го пута и от друга да никога. Шапа му ли? Така си го носиш, бе? А? Така си го носиш! Вага ти ме носиш! Добре, тука е лазе! А? Лазе, тука е? Тука се си. Добре, чуда да не да се давам. Нека отмори го. Алло? Добре или вале? Кие мо отмине? Шест. Да. Не е битно.
Dai, vende con l'uscita. E non è che è bombata. Ci sa per uscire la maschera. Io ci ho messo di cuore che trovo con me. Tano, questa non è già fatta, ci vuole interviste. Dacă ei vor fi din nou de creamă, ca să ne cinezi. Sumă, veșelea, tu. Sușă, fatic, vălea, mă, da. Sobra, mă, mă, mă. Da, stai, nu, mă, mă. Sență, tu ești uigă, se priberă, te-a tăi zimă, ta. Tu, e mai mă. Vamă, e mă tu, cu destine duși.